Оркестарот при Основното училиште Славчо Стојменски и Народниот оркестар при Средното училиште Ванчо Преке од Виница со освоени максимум бодови се пласираа за учество на државниот натпревар на хорови и оркестри кој ќе се одржи во месец мај годинава. Денес се одржаа регионалните музички смотри во Општина Виница, кои што од 20 април до 5 мај се одржуваат на територија во цела Македонија. Така што оние хорови и оркестри кои што се пласираат за државен надпревар ќе бидат после 5 мај. Учество зема сите училишта, основни и средното општинско училиште Ванчо Преке во Виница, гимназијата Ванчо Преке, така што од сите хорови немаше што се пласираа на државен надпревар, меѓутоа од оркестри се пласира оркестарот на Основно училиште Славчо Стојменски Виница со 99 поени и Народниот оркестар на Средното училиште Ванчо Преке Виница.